Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите бели виски бомбици. Јајцето го кршиме, билката ја ставаме во сад за матење, жолчката во сад настрана. Со миксер ја матиме билката. Го додаваме шеќерот во прав. Откако шеќерот ќе се растопи во садот, го додаваме вискито. Откако смесата ќе се соедини, го испучуваме миксерот. Во садо додаваме 200 грама од лешниците. На крупната страна од рендето во садо ќе рендаме чоколадата. Потоа ја месиме смесата со рак. Од смесата формираме бомбици. Ги редиме на чинија. Хартиените корпи ги редиме на чинија за сервирање. Бомбиците ги свалкуваме во преостанатите мелени лешници. Потоа ги ставаме во корпите. Белите виски бомбици ги украсуваме со по една чоколадна бомбона и со по еден бабен. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 30 минути.